Невработеност, живот под ист покрив на неколку генерации, неможно за осамостојување, се дел од факторите кои придонесуваат за тензичност, конфликт и излив на агресија во семејството. Анализираат стручните лица од како јавноста ја вознемириат две убиства на родители во рокот само два дена. Психијатриските вештачења за убиствата на членови во семејства во Скопје и Куманово ќе покажат дали истите се извршени во пресметлива или непресметлива состојба. Но експертите велат, иако навидум двата случаи се слични, сепак е различен самиот тек. Едното убиство е остварено во семени услови, делува дека бил многу посмирен убиецот, ги убил двете жртви, легнал да спие утредента, имал веќе план за убиство и на трет член на семејството, па самиот објавил дека извршил убиство, додека другото убиство повеќе наликува дека се случило поради конфликт и во една силно афектирана состојба. Експертите укажуваат дека во случај на психичко расстройство неопходна е рана диагностика и континуиран третман. Апелираат семејствата да не ги затскриваат проблемите за да се спречат вакви трагични исходи. Тоа што може да се работи обштествено е на превенција и на поголема свесност дека не се психичките расстройства табу, дека не е табу лекувањето, дека не е табу консултацијата со психијатар, со психотерапевт, со психолог. Оно што не знам колку можат институциите што треба да превземат. Секако ако имало насилство, ако било пријавувано, верувам дека службите превземале. Доколку лицето било психијатриски болно, сепак е на собствено лекувањето е собствен избор. Психијатријата нема ингеренции во институциите. А доколку има ингеренции само да биде извршена принудна хоспитализација, но доколку биде доведено таквото лице, доколку биде идентификувано дека е опасно за околината. Доста често знаат семејствата да се некритични во однос на заболените, да ги минимизираат нивните тегоби, да ги толерираат, да ги затскриваат, да се срамат за тоа што постои, па да ги негираат тегобите. Генерално треба да се работи на подигнување на свесноста дека психичките заболувања може да се случат секому и дека може да бидат третирани, со што би се направила некаква превенција за вакви крајно трагични исходи. Жителите од Кумановската населба Иго Тричковиќ, каде 40 годишно лице со остар предмет губи својот татко, раскажаа дека слушнале дека синот имал одредени проблеми. Але грязно, вчера се видов со човекот, бе. У 12 сати, у 3 сати дошло да го тако. Синот се нешто на пазар се продавал и... Ова е многу мирна населба, ова баш ме изненадуја. Слушното имам, али не ги познавам луѓето. Само еден ден предходно Скопјанец лиши од живот мајка и баба. И двете лица се уапсени, а надлежните работат на расчистување на случаите.